Во јуни споредено со јуни лани, цените на угостителските услуги пораснале за 0,4%. Цените на угостителските услуги за периодот јануари и јули годинава, во однос на истиот период лани се зголемени за 0,4%, а за тој износ се зголемили и споредено со декември минатата година, објави Државниот завод за статистика. Податоците покажуваат дека цените на угостителските услуги во јули во однос на јуни годинава се намалени за 0,3%, а за толку се зголемени споредено со јули лани. Податоците што ги објави денеска Државниот завод за статистика покажуваат дека споредено по групи на услуги, зголемување на цените во јули во однос на јуни е забележено во групите храна за 1%, алкохолни пијалаци за 1,1%, како и безалкохолни пијалаци за 0,8%. Во групата ноќевања е забележено намалување за 4,9%, кое има најголемо влијание врз намалувањето на вкупниот индекс.